На свечена седница на Советот на Општина Прилеп, која се одржа во Собраниската сала на Општина Прилеп, по повод Денот на ослободувањето на Прилеп 3. ноември, синоќа на Сдружение Поединци им беа доделени плакети и дипломи. Градоначалникот Борче Јовчески ги поздрави присутните, посочувајќи дека за градот под Марковите кули и оваа вечер ќе биде историска. Вечер кога имињата на добитниците ќе бидат запишани во историјата на еден град, откаде низ годините излегле плејада истакнати имиња, како Цепенков, Ѓорче, Пере, Конески, Кепески, Кузман, Ченто и многу други. Прилеп е град херој. Епитет кој гордо го носи веќе 77 години. Нераскинливо поврзан со животот на Прилеп, неговото минато, нашата сегашност и иднината на нашите најмили. Заслугата да бидеме град херој е на сите кои дали придоне за тоа, особено на паднатите борци и на 15-те народни херои. Прилепчани од секогаш го имале своето достоинство, гордоста, но и желбата за слобода, просперитет. Денешниот ден е подсетување на славата за нивното дело. Денеска го славиме она што тие го замислиле и оствариле. Славиме слобода, славиме правда и демократија. Празнувајќи го овој ден, најмалку што можеме е да им се заблагодариме на нашите херои за прогресот и напредокот во современото живење. Без нив ова ќе беше невозможно. Овој ден треба да биде подсетување младите и идните генерации да не заборават каде се родиле, каде растеле и каде живеат, а да придонесат за неговото подобра иднина. Почитувани, вечерва од тука порачувам сите заедно да ја чуваме слободата, затоа што нивната жртва не била залудна. И покрај се, сплотено, да го градиме и развиваме нашиот град за подобро утре на сите нас. Комисијата за одбележување празници и манифестации и доделување награди и признанија по повод 3. ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, оваа година додели три награди за животно дело, златна плакета. Постхумно награда за животно дело им се доделува на Драган Поповски Дада, доаѓен на македонската современа скулптура, Тачко Локвенец, новинар, писател и публицист, и на Илија Дамовски, истакнат обштествен работник.